Моментално во агенцијата започната постапката за обработка на веќе пристигнатите апликации 1045, при што прво ќе се проверува комплетноста на документацијата и доколку некој од апликантите нема целосна и комплетна документација, ќе биде контактиран, односно ќе му биде побарано дополнување, а се со цел да ни еден кој што е потенцијален корисник ги исполнува другите услови поради некои евентуални административни пропусти од негова страна да не биде одбиен. Откако ќе се дополнат, одиме на втората фаза, односно тоа е фазата на испитување на соодветноста на самата инвестиција и после тоа се врши рангирање според правилникот каде што приоритет, како што каже и министерот, имаат оние луѓе кои што повеќе од 2 години се невработени, каде што се отежнати услови на стопанисување, исто така приоритет имаат и носителите на земјоделски стопанства каде се жени, за сето тоа се добива дополнителни поени и услов понатамошен е да секој ден апликант при бодирањето добие 60, минимум 60 поени за да може да биде рангиран, а после рангирањето нормално да дојде и до потпишување на решение и договор со самите апликанти. Верувам и после ова што го гледаме денеска тука и сите оние сознанија кои што до ден денес ги имаме во агенцијата, овие средства навистина одат во прави раце, со тоа ги задржуваме младите во руралните средини, им даваме нова можност за нова шанса за отпочнување и на нивен бизнис, меѓутоа и за проширување на веќе постоечкиот фамилиарен бизнис. Така да со овие мерки и владата, и министерството, и агенцијата се трудиме на секаков начин да помогнеме и во намалување на бројот на невработеноста, бидејќи еден од условите, како што кажав, е да бидат најмалку 2 години невработени, со тоа се добиваат дополнителните поени и можноста да парите дојдат во рацете на вистинските земјоделци.